Со видеопрезентација на реализирани проекти и пресконференција, градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари направи пресек на тригодишното раководење со општина Гостивар. И покрај разните пречки од централната власт, и покрај тоа што 2020 е година на пандемија, како општинско раководство не престанавме посветено да работиме во инвестиции и проекти со кои ги подобруваме условите за граѓаните. 70% од ветувањата во предизборната кампања се реализирани, подвлече градоначалникот. Два стационара за кучиња во Гостивар, нели, пред да дојдеме ние немаше ни еден стационар и ден денешен во ни една општина од Западна Македонија сѐ уште нема ни еден стационар за кучиња. Четири нови градинки, петата е во процедура, толку и кажавме во почетокот на мандатот. 30 километри ново асфалтирани патишта низ различни населби и села, 20 километри водоводна мрежа, над 50 километри нова канализација. На новинарско прашање за критиките на гостиварскиот огранок на ДУИ, Таравари искоментира дека ДУИ се класичен пример на уништување на институциите, поради што последици трпат сите. Сѐ што имаше фабрики во Гостивар, од кланицата, Силика, Декон, Готекс, Стаклара, Житошар, сѐ што имаше е упропастено и пропаднато последните 20 години. Од кога е ДУИ на власт, имаше и централна и локална власт. Сѐ уништија. Сѐ што постоеше и што функционираше, училишта, болници, све е уништено. Сѐ што беше во нивни раце, ја велам, Македонски пошти е типичен пример кога даваш нешто на ДУИ и како може да го уништи. И дојде претпријатие кое што е пред тотален колапс. Така се случи и со институциите, не во општина Гостивар, туку во сите општини кај што дејствувале. Ние, моментално, ако дојде утре Мерцедес и сака да инвестира во Гостивар, ние немаме индустриска зона. Во своето излагање градоначалникот спомена дека инвестирале 500.000 евра во училиштата, дека се подигнати нови зелени површини, ново јавно осветлување, 15-тина детски катчиња и така натаму. Дали сме имале слабости? Сме имале и слабости, недостатоци исто така, меѓутоа мислам дека воспоставивме нови стандарди кои што ќе бидат неизбежни за сите идни генерации. За изборното ветување за катна гаража која треба да го реши недостигот на паркинг простор во Гостивар, Таравари рече дека физибилити студијата веќе се работи и се очекува дека од напролет ќе започне изградбата.